Здраво, пријатели мои! Палетата на DMK е широка и сакаме да ви демонстрираме чекор по чекор детално. Поради специфичните процеси кои што се случуваат во овие третмани, сакаме да ги видите одблизу. Третманот што ќе го работиме денес се вика меланотек и тој е против леки и хиперпигментација. Грубата текстура на кожа, што се чувствува неверојатно непријатно, се слоеви на стари мртви клетки на кожата, зациментирани на површината на вашата кожа. Прозимот е пилинг што користи ензими за да го проголта на собирањето на клеточните остатоци на и во кожата, за да остави да изгледа помека и почиста и да респондира на производите и третманите. Наредниот чекор е на предниот ензимски третман за кожа. Ензимската терапија е светски познат препознатлив третман за ревизија на кожата на DMK, дизајниран за брзо враќање на здравјето и природното функционирање на клетките на кожата, овозможувајќи им да работат исто како кога и биле помлади. Ензимската терапија има за цел да ја разбуди собствената ензимска активност на кожата, за да го врати изгубеното функционирање на кожата, овозможувајќи и да се врати во својата природна состојба. Ензимската терапија е основниот елемент на DMK концептот за Remove, Rebuild, Protect, Maintain. Тоа значи одстрани, изгради, заштити, одржувај. Ензимската терапија ја детоксифицира кожата од сите нечистоти и за да остави блескав изглед. Ги стимулира мускулите на лицето, за да обезбеди брз лифтинг на уморната и опуштена кожа. Ја храни кожата со промовирање на здраво снабдување со крв во кожата. Ја зацврстува, тонизира и ја затегнува кожата за помлад изглед, измазнува појава на лузни и груба кожа, го намалува изгледот на фините линии, брчките и опуштената кожа. Овозможува непосреден природен лифтинг на лицето. Тој е безбеден за употреба за сите типови на кожа. Помага во решувањето на било кој проблем на кожата. Помага за другите модалитети на кожата до подобри резултати. Потентна формула која содржи инхибитори на меланин и антиоксиданти и помага да се спречи пигментацијата при ревидирање на нерамномерниот тон на кожата, темните дамки и пигментацијата. Овој производ е алатка што мора да се има за секоја хиперпигментација. Нашата маска ензим број 1 ја освои омилената маска за прочистување на списанието Дермаскоп. Награди за избор за естетичар 2019. Нашиот херој за нега на кожа, ензимската маска број 1, е од витално значење за нашите лица за третман на ензими и е необходен за создавање на резултатите од плазматскиот ефект по третманот. По 45 минути од нанесувањето, мора да одстраниме и користиме DMK крема с клинсер. Прво нешто, што можете да забележите е плазматскиот ефект од третманот, а тоа значи дека голема количина на кислород се донесува до кожата. Плазматскиот ефект може да биде различен за секој клиент посебно. Некои може да бидат многу забележливи, додека некои ќе бидат забележливи само во одредени третирани области, така што се разликува од личност на личност. Веднаш по третманот, чувството на затегната, освежена кожа е уникатно и пријатно и е малку потешко да се опише со зборови. Од 10 до 15 минути, целосно исчезнуваат видливите крвни садови. Меланотек капките се формулирани да помогнат во минимизирање на хормоналната или тешката хиперпигментација, без белење на кожата и да се работат и со третмани со акни и розацеа. Тие действуваат како мокен антиоксиданс, кој помага во борбата против слободните радикали и го промовира за здравувањето. На самиот крај од третманот завршуваме со два производи, тоа се Бетагел и Биоген C. Биоген C е крема за убавина со инстант ефект, дизајниран да ја собере уморната и стресна кожа. Биоген C има за цел да ја стимулира, тонира и затегне опаднатата стресна кожа, ја подобрува оксигенацијата на ткивата и ги зајакнува ослабените капилари. Исто така, помага да се изедначи појавата на фини линии и брчки. Додека пак, Бетагел е серум за зајакнување на имунитетот, формулиран за акни, изгореници, изгореници од сонце, екзема, псоријаза, дерматитис, предвремено стареење, опадната кожа, суперчувствителни кожи и секој на кој му треба зголемено заздравување и регенерација на кожата. Уникатен серум препон со витамин С и најмокниот бета-глукан, извлечен од клеточните ѕидови на квасецот. Серумот Бетагел може да помогне во намалување на отокот, црвенилото и воспалението, овозможувајќи им на поздравите клетки на кожата да возвратат. Може да се нанесува директно на било која состојба на кожата,